Ново издание на спортска мрежа во која што разговараме со Марино Марковски пред почетокот новој прв и официјален ден од второто меѓународно издание на Next Level турнирот. Најпрво благодарам сете што можеме во отвореност да речеме да разговараме за турнирот. Веќе гледаме дека се играат првите надпревари од сите 6 генерации. Како вие сте задоволни од почетокот на самиот турнир и од одзивот на екипите? Прво сакам да го најавам турнирот. Започна све во најдобар ред. Во 9:00 часот започна надпреварите на 6 различни терени. Све за сега се одвива по распоредот и се надевам дека и така ќе продолжи без каснење. Тоа е најбитно, децата да се забавуваат. Во прилог на тоа за најавувањето на турнирот, во однос на екипите, годинава имаме 20 екипи пријавени. Во сите 6 категории има околу 70 екипи, тоа значи на околу 700-800 дечиња. Овие 3 дена ќе се забавуваат и ќе играат фудбал на спортско-рекреативниот центар Билјанин Извори. Што на што можеме да очекуваме до крајот на овој ден, меѓутоа и до крајот на самиот турнир? Видовме дека на почетокот падна еден еврогол баш од вашата екипа од генерација 2011 ми се чини. Како вие сте задоволни бидејќи ја предводите таа генерација? Вака, значи како јас предводник на 2011 генерација во мојот клуб сум задоволен од првиот резултат, меѓутоа се уште се игра групна фаза, треба да ги играме сите надпревари, од само 2 екипи и треба да се фокусираме на наредните надпревари. Супер, благодарам, ова беше кратко се. Ете, во оваа прилика би ја повикали публиката, Охридската, Струга, оние поблиските крајеви да дојдат нормално сите родители. Во моментов родители од дечињата кои играат од регионот, од Србија, од Македонија, од Скопје, од сегде се дојдени ги гледаат нивните дечиња и уживаат на спортско-рекреативниот центар и Господ ни даде убаво време да го искористиме ова време да уживаме сите заедно. Супер, благодарам многу во овој дел. Мислам дека до крајот ќе имаме доста разговори. Почитувани гледачи, ова беше кратко од Билјанин Извори, прв ден од второто меѓународно издание на Next Level турнирот.